Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Продолжение на говорот на Исус во горната соба. Во глава 13 од Евангелието според Јован е опишана средбата на Господ Исус и учениците во горната соба. Тоа се случи за време на празникот Пасха. Во првиот дел од главата, Исус им ги мие нозете на учениците. Кога дојде редот да му ги измие нозете на Петар, апостолот реагираше со зборовите: Господе, нема да дозволам да ми ги миеш нозете. На што Исус одговори: ако не ти ги измијам нозете, не можеш да имаш дел од мене. Тоа значи дека како верници не можеме да имаме искрено и длабоко заедништво со Исус, се додека тој не ги измие гревовите во нашето срце, а тоа го прави преку неговиот збор. Да се има дел од него, всушност значи да се има заедништво со него. Светоста е од исклучителна важност за христијанскиот живот и за нашето заедништво со Господ. Ако сакаме да седиме крај нозете на Исус, треба да му дозволиме да не исчисти од гревот. Во 2 Коринтијаните 6:15 Павле пишува: какво согласие може да има меѓу Христос и Велијар? Или што има заедничко меѓу верник и безверник? Тоа што апостолот Павле сака да го каже е дека оние кои исповедаат вера во Христос не треба да се однесуваат спротивно на верата која ја исповедаат. Но реалноста е дека некогаш ќе се случи да паднеме во грев и нашите нозе да бидат извалкани. Ако сакаш да имаш заедништво со Исус, мора да му дозволиш да ги измие твоите нозе. Во минатото проучување спомнав дека во Библијата нозете се спомнуваат како символика за патот по кој одиме, односно начинот на кој го живееме животот. Кога одиме по патеки при кои нашите нозе се валкаат, потребно ни е Исус да ни измие. Тоа ќе се случи само ако му ги исповедаме своите гревови. Некој можеби ќе праша, што значи тоа дека Бог не измива преку неговиот збор? Одговорот на тоа прашање го наоѓаме во Псалм 139, 23 и 24, каде што пишува: Испитај ме целиот Боже, запознај ми го срцето, испитај ме и запознај ги моите мисли, погледај да не одам по гибелен пат и поведи ме по вечниот пат. Ако дојдеме понизно кај Бог и признаеме дека сме грешници на кои им е потребно измивање, Бог ќе ни прости. Сите имаме потреба од тоа, бидејќи никој од нас не може да рече јас сум без грев. Божиот збор не само што ни ветува простување, туку и ни дава насоки за тоа како да живееме на начин кој му е угоден на Бог. Да продолжиме со обработка на стиховите. Апостолот Петар беше импулсивен по природа. Минатиот пат читавме дека неговата втора реакција беше: штом така, сакам целиот да ме измиеш. Со тие зборови тој отиде во друга крајност. Очигледно е дека имаше меко срце, но на моменти реагираше на вистина безумно. Не свати што сакаше Исус да постигне. Затоа Исус му објасни дека оние кои се спасени се целосно измиени и таквите немаат потреба повторно целосно да бидат измиени. Ним им е потребно само да им се измијат нозете. А тоа му е потребно на секој од нас, бидејќи секојдневно правиме гревови. Затоа треба да бараме од Бог да ни ги прости нашите беззаконија. Потоа Исус рече: кога го знаете ова, блажени сте ако го извршувате. На што мислеше кога рече ова? Сметам дека станува збор за исповедањето и чистењето од гревот. Кога Божите деца се исповедаат, тие всушност ги ставаат своите нозе во рацете на Исус и очекуваат тој да ги измие и исчисти. Тоа е значењето на исповедта, духовна практика која ни е очајно потребна на сите. Но забележете дека овие духовни вистини не се наменети за сите, бидејќи имаше еден помеѓу нив кој ќе го предаде. Не го кажувам ова за сите вас, зашто јас ги знам оние што ги избрав. Но нека се исполни писмото: кој јаде леп со мене, ја подигна петата своја против мене. Исус го цитираше Псалм 41:9. Зборовите кои ги кажа се однесуваа на Јуда. Сметам дека овие зборови не само што значат дека Јуда се крена против него, туку дека тој воопшто не беше спасен. Тоа е факт. Јуда не беше овца која се извалка и на која и требаше чистење. Ке ми простите на изразот, но мора да го кажам ова. Тој беше свиња,
која се врати во калта од која претходно излезе, или пес кој се врати на својата блујавица. Тоа е сликата која ни е дадена за Јуда во Евангелијата. И покрај тоа, тој беше присутен во горната соба за време на Пасхата, а Исус му ги измии нозете. Миењето на нозете е символ на миењето на душата преку Божиот збор, но само за оние кои го прифаќаат тоа. За жал, Јуда не го прифати тоа што Исус го стори за него. Всушност, има два вида миење од гревовите за кои читаме во Библијата. Миењето со крвта на Исус е за спасение, а миењето со вода е за морално очистување. Крвта на Исус не очистува од вината и вечната казна за нашите гревови. Поради неговата крв, која беше пролејана на крстот, сите кои веруваат се оправдани пред Бог Отецот. Со оглед на тоа што имаме исправен однос со него, ние не сме луѓе кои ќе се соочат со Божиот суд и правда. Никој не може да не обвини за нашите гревови, бидејќи Бог е тој кој не оправда. Крвта е за избегнување на вечната казна, а водата за морално очистување. Ке продолжам со читање на Библијата. Слушнете што пишува во стиховите 19 и 20. Од сега ви кажувам, уште пред да се изврши, та кога ќе се изврши, да поверувате дека сум јас. Вистина, вистина ви велам, кој го прими оној што го праќам јас, мене ме прима, а кој ме прима мене, го прима оној што ме прати. Јуда целосно го отфрли Исус Христос и затоа заврши трагично. Имаше шанса да се покае, но не ја искористи. Бог му дава шанса на секој од нас денес. Без разлика што сте направиле во животот, без разлика какви гревови сте извршиле, вие можете да се покаете и Бог ќе ви прости. Немојте да бидете како Јуда и да ја пропуштите шансата за покаяние. Штом го рече ова, Исус, потресен во духот, посведочи и рече: Вистина, вистина ви зборувам дека еден од вас ќе ме предаде. Тогаш учениците почнаа да се погледнуваат еден со друг, не разбирајќи за кого зборува. Јуда беше толку добар во преправање, што кога Исус ги каже овие зборови, никој не помисли дека станува збор за него. Учениците почнаа да се погледнуваат еден со друг и прашуваа: да не сум јас? Ниту еден од нив не кажа: сигурно зборува за Јуда. Тој е единствениот кој може да биде предавник. Стихови 23 до 26. А еден од учениците, кого Исус го сакаше, беше се навалил на градите Исусови. Нему му даде знак Симон Петар да праша кој ли ќе е тој за кого што говори. Тој пак се навали на градите Исусови и му рече: кој е, Господи? Исус одговори: оно е, на кого јас ќе му натопам залак и ќе му го подадам. И кога натопи залак, му го подаде на Јуда Симонов Искариот. На некој начин, Јуда беше на крстосница. Ова беше неговата последна шанса. Натопениот залак беше вид знак на пријателство, што значи дека Христос ја држеше вратата отворена се до последниот момент. Сетете се дека кога војниците дојдоа да го уапсат Исус, тој го праша Јуда: пријателе, со каква намера доаѓаш? Тоа ни дава до знаење дека Јуда можеше да се покае, но не го стори тоа. Лично сметам дека кога му го постави тоа прашање, Исус всушност му рече: го исполни пророштвото, но сепак не е предоцна да се покаеш и да ме прифатиш. Иако Јуда имаше можност и прилика за покаяние, за жал не ја искористи. Се надевам дека вие, кои ја слушате оваа порака, ќе извлечете поука од неговиот живот и дека нема да ја направите истата грешка. Исус многу добро знаеше што ќе направи Јуда. Но самото тоа што Исус знаеше што ќе се случи не значи дека Исус го поттикна или го натера Јуда да го стори тоа зло дело. Стих 27. И тогаш, по залакот, сатаната влезе во него. А Исус му рече: што ќе правиш? Прави побргу. Јуда веќе одлучи да го предаде Исус. Единствените луѓе кои Бог ги праќа во пекол се оние кои веќе одлучиле да одат таму. Бог ги почитува одлуките на луѓето, но и ги остава да живеат со последиците од нивните одлуки. Кога некој ќе рече: го прифаќам Христос, Бог му вели: ја прифаќам одлуката, ти си спасен. Кога некој ќе рече: го отфрлам Христос, Бог му вели: ја прифаќам одлуката, ќе бидеш осуден. Бог не дал слободна волја и тоа значи дека нема да се противи на нашите одлуки.
Тоа е начинот на кој Бог функционира и за нас денес е многу важно да го имаме тоа на ум. Сите имаме слободна волја, но не сме ослободени од последиците за нашите одлуки. Исус му рече на Јуда што поборгу да го направи тоа што го планира. Иако донесе одлука да направи грев, сепак Јуда на некој чудесен начин беше под Божја контрола и се одвиваше според Божиот план. Религиозните водачи не сакаат да го распнат Исус за време на празникот. А сепак Исус му рече на Јуда, што ќе правиш? Прави побргу, и Јуда го послуша. Отиде кај религиозните водачи и го предаде. Навистина е чудесно тоа што, иако Бог не го одобрува гревот, сепак и гревот на Јуда се вклопи во неговиот план за спасение на човештвото. Слушнете што пишува во стих 28. А никој од оние што седеа на трпезата не разбраа зошто му го рече тоа. После се што се случи, никој од оние кои седеа на трпезата не помисли дека Јуда е предавникот. Стих 29. Но, бидејќи Јуда го чуваше ковчежето, некои помислеа дека Исус му рече, купи што ни треба за празникот, или да раздаде нешто на сиромасите. Помагањето на сиромасите беше обичај за време на празникот Пасха. А тој, штом го зеде залакот, веднаш излезе, а беше ноќ. Верувам дека ова беше навистина долга вечер за Јуда. Таа ноќ тој го направи најголемото зло во историјата на човештвото. Го предаде Божиот син во рацете на фарисеите за да биде распнат. Иако имаше шанса да се покае за неговата одлука и да не соработува со религиозните водачи, сепак одлучи да го предаде Исус. Во следните стихови читаме за малку поинаква сцена. Јуда е заминат, а Господ Исус остана во собата со останатите ученици. Сигурен сум дека тие беа збунети од сите случувања и од зборовите кои им ги каже Исус. Предпоставувам дека во собата можеше да се почувствува тежината на гревот и смртта. На учениците воопшто не им беше јасно што ќе се случи, но беа свесни дека нешто не е во ред. Затоа Исус се обиде да ги подигне во верата и од долината да ги однесе на висок планински врв. Од сегашноста да ги однесе во иднината, од материјалното во духовното, од привременото во вечното. Зборовите кои Исус им ги кажа беа од огромно значење за нив, но и за нас денес. Слушнете што пишува во стиховите 31 и 32. Кога тој излезе, Исус рече, сега се прослави Синот човечки и Бог се прослави во него. Ако Бог се прослави во него, и него Бог ќе го прослави во себе, и наскоро ќе го прослави. Како Отецот ќе го прослави Синот? Одговорот е преку смртта и воскресението, кои се дел од Божиот план за спасение на оние кои веруваат. Ова е најважниот момент од историјата на човекот. Ако Бог се прослави во него, и него Бог ќе го прослави во себе, и наскоро ќе го прослави. Додека зборуваше со 11 ученици, Господ Исус ги нарече чеда. Слушнете што рече. Чеда, уште малку сум со вас. Ке ме барате, и како што им реков на јудејците, дека каде што дам јас вие не можете да дојдете. И вам ви велам сега. Исус им зборуваше на апостолите како на мали деца и им кажа, ке ве напуштам, но сега пред да ве напуштам, сакам да ви дадам нова заповед. Нова заповед ви давам, да се љубите еден со друг, како јас што ве возлюбив, така и вие да се љубите еден со друг. По тоа ќе ве познаат сите дека сте мои ученици, ако имате љубов меѓу себе. За жал, денес некои луѓе живеат и проповедаат на тој начин како Исус да кажал, по тоа ќе познаат сите дека сте мои ученици, ако имате правилна исповед на верата. Не ме разбирајте погрешно. Верувам дека треба да имаме правилна исповед на верата. Верувам во непогрешливоста на Божиот збор. Верувам во вербалната инспирација на писмото. Верувам во божествената природа на Исус Христос. Верувам дека умре на крстот за да плати за нашите гревови, да биде замена за нас. Умре на крстот за гревовите на луѓето од светот. По 3 дена воскресна во тело и се вознесе на небо. Верувам дека еден ден ќе се врати по својата црква за да ја земе кај себе. Но сакам да ви кажам нешто и слушнете ме многу внимателно. Верата во сите овие нешта не е доволна за светот да не препознае како Христови ученици. Каква е користа во тоа да веруваме во сите овие доктрини, а да живееме како безбожници?
Што ако некои луѓе веруваат во овие нешта и одат в црква, а истовремено се злобни, оговараат и имаат грев во срцата? Моето лично мислење е дека тоа е една од главните причини зошто некои луѓе не сакаат да одат во црква. Бидејќи кога ќе влезат во црква, таму гледаат личности кои ја исповедаат верата, но не се однесуваат како верници. Таквата духовна атмосфера им пречи на оние кои искрено трагаат по вистината. Пред некое време разговарав со неколку пастори и ги прашав: што мислите, колкав дел од луѓето кои доаѓаат во црквите во кои служите се спасени? Одговорите се движеа помеѓу 25 и 75%. Ако ме прашате мене, мислам дека дури во најдобрите цркви само околу половина од луѓето се спасени. Останатите можеби ја исповедаат верата, но не ја живеат. Господ Исус им каже на учениците дека ќе замине, но им остави нова заповед. Сакајте се еден со друг, како што јас ве засакав, така и вие сакајте се. Сетете се на зборовите на Тертулијан, еден од најпознатите црковни отци. Тој напишал: римската власт е вознемирена поради црквата. Без разлика колку се обидува да ја притисне црквата, христијаните не сакаат да му се поклонат на императорот. Рим мислеше дека христијаните сакаат да се побунат против императорот и затоа пратија шпиони да видат што се случува помеѓу христијаните. Извештајот гласеше дека христијаните се многу чудни луѓе, кои се состануваат во празна просторија, за да го слават Господ. Не се поклонуваат на слики. Зборуваат за некој чие име е Исус, кој не е присутен помеѓу нив, но го очекуваат да дојде во секој момент. Нивната љубов кон него и едни кон други е навистина голема. Ако следната недела во вашата црква дојдат шпиони, каков извештај ќе дадат пред нивните предпоставени? Ке можат ли искрено да кажат дека луѓето кои се дел од вашата заедница навистина се сакаат? На вас останува да дадете одговор на тоа прашање. Размислувајте на оваа тема и обидете се да дадете искрен одговор. Ако светот не може да ја препознае љубовта помеѓу христијаните, тогаш нешто не е во ред. Господ Исус не рече дека ќе не препознаат по исповедта на верата, туку по љубовта која ја имаме едни кон други. Единственото нешто на кое апостолот Петар обрна внимание беше тоа дека Исус ќе си оди. Стих 36. Симон Петар му рече: Господи, каде одиш? Исус му одговори: каде што јас одам, ти не можеш сега да дојдеш по мене, но подоцна ќе дојдеш по мене. Во овој стих Исус се однесува кон апостолот Петар како кон малолетник. Сметам дека Петар не достигна духовна зрелост се до 50-ница, кога Светиот Дух се спушти врз него. Се до тој момент се однесуваше доста незрело. Речи си секогаш имаше несоодветна реакција на тоа што се случуваше околу него. Конкретно во овој случај се однесуваше како да не ги слушна зборовите, со кои Исус ги охрабри да се сакаат еден со друг, и затоа реагираше само на најавата за неговото заминување. Се сеќавам, пред многу години секогаш кога се подготвував да одам на пат, ќерка ми ме прашуваше: Тато, каде ќе одиш? Може ли да дојдам со тебе? Сакам да дојдам со тебе. Така се однесуваше кога беше мало дете. Петар не беше ништо подобар од тоа. Господ Исус му рече: каде што јас одам, ти не можеш сега да дојдеш по мене, но подоцна ќе дојдеш по мене. Не може сега, но подоцна ќе дојдеш на тоа место. Очигледно е дека Петар беше нестрплив и сакаше веднаш да знае каде ќе оди Исус. Мислам дека Исус ќе му кажеше, но сметаше дека не е време да знае. Слушнете ја реакцијата на апостолот. Петар му рече: Господи, зошто не можам да одам по тебе сега? Животот свој ќе го положам за тебе. Верувам дека Петар искрено сакаше да знае зошто не може да дојде со Исус. Не само тоа, туку и кажа дека животот ќе го положи за него. Истата вечер, тој извади меч и го отсече увото на еден од оние кои дојдоа да го апсат Исус. Се обиде да се бори за Господ. Петар беше рибар, а не војник. Мислам дека целеше кон вратот, но не беше прецизен и затоа му го отсече увото. Убеден сум дека апостолот беше искрен кога кажа дека ќе го положи животот за Исус, но не очекуваше ваков одговор. Исус му одговори: животот ли ќе го положиш за мене? Вистина, вистина ти велам, нема петал да запее додека ти 3 пати не се одречеш од мене.
Со тоа завршува глава 13 од Евангелието според Јован. Тука ќе го завршиме и нашето денешно проучување. Бог нека ве благослови. Слушнавте емисија од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на сите познати подкаст платформи, како што се Google, Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите програми, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetopismo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо Македонија на Facebook и Instagram. Емисиите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.